Ние сме против стопирање на градбата и на обалата на Охридското езеро, но сме за тоа да се донесе детално урбанистички план со кој понатаму ќе бидат олеснати тие барања и ќе се знае што каде може да се изгради, значи да ги сопреме тие дивоградби. Да. Нашето мислење дека не треба да се оди така стриктно, нели, да се сопри, нели, 100% градбата и така натаму, затоа што економски тоа има големо влијание. Ние веќе аплициравме за изработка на урбанистичкиот план за крајбрежјето, кое што го поделивме на два опфати. Едниот е од реката Далјан до Подмолје, а вториот опфат е од Свети Стефан до Метропол, кој што е една голема површина на која што се наоѓа и државно градежно земјиште, но се наоѓа и до голем дел на приватно земјиште. Мора да го изработиме тој план. Ние, бидејќи немаме доволно финансиски средства, аплициравме кон фондовите на УНЕСКО и очекуваме дека ќе ни бидат одобрени средствата кои што се наменети за овој план. Ние веќе како министерство сме почнале да го ревидираме законот, посебно во категоризацијата на хотелите, да биде поедноставен и да биде фер спрема сите хотелиери.